Општина Бутел. Како дел од локалната власт на градот Скопје е Општината Бутел. Оваа општина е создадена во 2005 година. По својата структура е делумно урбана и делумно рурална. Ги опфаќа следните населби: Скопје Север, Бутел 1, Бутел 2, Радишани и Лјубутенски пат и селата Взбегово, Радишани, Лјубанци и Лјубутени. Во периодот помеѓу 2005 и 2011 година се направени инвестиции со која унапредена инфраструктурата, а од особена важност е обиколницата која ја поврзува општината со градот Скопје. Ја карактеризира плодно земјоделско земјиште, добра географска поставеност, чиста и здрава животна средина, водени потенцијали, шумски потенцијали, минерални богатства, културни и историски споменици, археолошки локалитети и извонредни капацитети кај човечките ресурси. Развојната стратегија на оваа општина се базира главно на лесната индустрија, еколошкото производство, сточарството и лозарството во руралните делови од општината. Можности за инвестирање во општината Бутел се локалитетот Расадник, кој располага со 60 локации за изградба на објекти наменети за отворање мали бизниси и лесната индустрија.